Објавувањето на податоците за досегот на локалните и регионалните телевизии, како и нивниот удел во гледаноста, исфрли на површина поразителни показатели и ја отслика суровата вистина дека државата им сврте грб и дека овие медиуми практично се препуштени сами на себе. Како поинаку да се свати податокот дека, на пример, телевизија Свет, единствена локална телевизија во Свети Николе, при анкетата за гледаноста, во сите 24 часа покажува нула гледаност. Тоа значи дека овој медиум во срцето на Овчеполието никој не го гледа. Не многу подобра состојбата и со телевизија Нова во Гевгелија, исто така единствена локална телевизија во најјужниот град во државата. Само во два едночасовни периоди од вкупно 24 регистрирана гледаност од 0,04%, а се друго се нули. По повеќегодишната речиси мртва трка помеѓу двете телевизии во Кочани, во овој втор квартал, кога за потребите на АВМО е извршено анкетирањето на гледачите, телевизија Кочани има двојно и тројно повисоки показатели. Во табелата што се однесува на двата медиума стои дека соодносот е 0,79 спрема 0,40% во корист на првата приватна телевизија, а уделот во гледаноста е 0,03 наспроти тројно помалиот 0,01. Едно е сигурно, по овие парламентарни избори, новата влада, кој да ја формира, ќе мора сериозно да се позанимава со локалните медиуми за да го реши прашањето со нивното егзистирање, но и развојот во согласност со потребите на граѓаните, бидејќи токму граѓаните се тие што треба да кажат дали им треба локални медиуми или не.